еден. Колку време ја спремавте претставата? Морам да напоменам дека претставава ја сработивме во рекорден рок. Тоа беа три дена, ми се чини, работа. И денес пред настапот имавме уште некои проби, за уште еднаш да ја повториме и да се усогласиме и да биде сѐ во најдобар ред. Испадна дури и подобро од очекуваното. Навистина претставата беше на највисоко ниво, публиката беше задоволна, на крајот имаше честитки и овации, за што јас искрено сум многу задоволен, сигурен сум и целата екипа, бидејќи навистина во рекорден рок ја сработивме и испадна сѐ во најдобар ред. Како одеа подготовките? Дали имаше проблеми со екипата, бидејќи на повеќе јазици? Да, работевме на повеќе јазици, тоа беа македонски, турски и албански јазик. На крајот вклучен малку и англискиот, исто и во текот на претставата, професорката зборува на англиски јазик, бидејќи часот е по англиски. Не наидовме на потешкотии, бидејќи дел од екипата и луѓето разбираат македонски, дел некои зборови разбираме на турски, поголемиот дел од албанскиот јазик, така да се усогласивме и воопшто не беше проблем што зборуваме различни јазици, баш напротив. Јас имав некои реплики кои ги кажував на албански јазик, другите што се албанци ми помогнаа за да ми ги напишат и за да ги научам и акцентот да биде онака како што треба, така да воопшто немаше проблем. Веруваш дека и во иднина ќе соработуваш со тие соученици? Да, јас сега завршувам и ова ми беше онака последна претстава одиграна во склоп на драмското студио Камелеон, но сигурен сум дека повторно ќе се среќаваме и ако немаме можност да работиме во некоја претстава и да работиме на некој проект, барем приватно ќе се среќаваме да испиеме кафе или да се видиме на некоја викенд журка и да си поминеме убаво време заедно, како што и тука поминувавме.